Zdravo, jaz sem Viktorija Arsova, živim v Negotinu, učim srednje učilište v okviru Spanjih Brkova Kavadarci. Imam 18 godini i zajedno sam v timu moj profesor Dimitrij Angelkov, koji što isto tako i moj mentor. Nije robotovime zajedno na challenge od Mešanin Copen Science i napravivme Sport Talking Body Environment Thermometer. To znači deka termometarot, koji što je ovdje i već je delovno gotov proizvod, ja meri temperaturata na telo, no isto tako ja meri temperaturata na okolinata. Рангот во кој што е температурната вредност од 35 до 43 степени. Овој уред е се наменски затоа што со него се мери и температурата на телото, но и температурата на околината. Исто така, постојат и вибрации, и со тоа што постојат вибрации за оние кои што имаат проблем со слухот, преку вибрациите, т.е. од 37 до 37,5 целзиусови степени е една вибрација, од 37,5 до 38 две вибрации и се така натаму, а додека пак кога доаѓа во хипо или пак хипертермија, значи кога доаѓа до пад на температурата многу голема или многу мал, значи кога е повишена или поголема, тогаш веќе доаѓа до аларм, т.е. имаме известување со аларм и со тој аларм доаѓа звонење. Исто така се изговара температурата на синтетизиран македонски јазик со Speech Technologies. Тоа е Natural Language Processing и исто така ние имаме употребено Machine Learning. И овде имаме Machine Learning употребено, имаме мобилна апликација, т.е. мобилна, т.е. за секој смарт девиса. Значи овде е тука како тој што има проблеми со слухот, ќе ја препознае преку вибрацијата, тој кој што има проблеми пак со видот, ќе слушне со зборување на синтетизиран македонски јазик. Нешто така не е само на синтетизиран македонски јазик, тука и на сите други странски јазици со однос на, во однос на тоа што корисникот кој што го користува уредот, кој јазик го користи. Овде имаме график кој што е температурата представена телесно со машин случај века. И овде од податоците кои што ги добивам преку метриков контролерот и кои што се обработуваат во века, програмата ги анализира податоците и се читаат од уредот и се дава мислење за тоа дали има нешто проблематично. На овој начин действува, на некој начин може да кажеме како доктор. Со тоа што доколку температурата расте, доколку е проблематична и доколку во одредени периоди од денот или па од неделата. Зошто велам од неделата, тоа за тоа што има луѓе кои што имаат температура со неколку денови и имаат периоди кои што им се проблематични, и уредот дава мислење кои периоди им се проблематични на луѓето и со тоа веќе делува како доктор и значи која болест може да стане во збор, така што може да го користи медицинскиот персонал и секој еден друг човек. Овде е слика како изгледа на раката. Многу е лесно да се користи за тоа што е мало и за тоа што има стега. Има стега и е мало за користење и може да исто така родителите, овде е како, како се става видеото. И овде кажува колко е целзиусови степени температурата на човечкото тело. Има два сензори, има два термометри и со тоа што има два сензори и два термометри, завршува веќе овде споредба, значи имаме и за надворешната и за температурата на телото. Овде исто така погодно за тие што одат во Вселената, но исто така тоа и за тие кои што патуваат на некои места, на тие кои што одат на Антарктика, тие кои што одат на пустината. Тоа што тие кои што одат на Антарктика, може да се случи многу голем пат на температурата и ова е решение за да го следиме тој пат на температурата и веќе да биде известни и да бидат свесни. Луѓето за тоа што не многу можеме да бидеме свесни. А пак тие кои што да го пустим во Сахара, па да бидат известни, па да бидат свесни, дека да може покажем телесна температура. Го користевме процесинг и C++, користевме Arduino, користевме Амерички сензори Dallas, сите сензори ни се сертифицирани и за тоа можеме веќе дури уредот да го ова е како прототип, да оставиме во
продажба, т.е. да го, да го направиме како патент. И исто така, прв пат на македонски јазик да зборува на овој начин топлоен, и дека е се намески уредот и многу луѓе може да го користат, да го користат, не е само една намена и е решение на повеќе нешто. Исто така дека тој кој што би го купи уредот нема потреба ништо друго, да плаќа. Ние имаме и веб страница сега, направивме. Ева, talkingthermometer.space. Исто тоа што на ова веб страница која што ја направивме, ќе ја ставиме апликацијата која што е, и тој кој што ќе го купи уредот, исто така ќе симне апликацијата, и например на родителите кои што имаат мали деца, исто така, ќе може да ги следа температурата на своето дете во друга просторија или дури да се на работа. Значи, нема причини. Ти се вишто факт, така шо не фаме на Google. Три, ја да спомнат на машно исключение предвидување на болести, така, тренинг дата, дали имавте, и ако да, од кабел, колко волуме, колко волуме на тренинг датата, и уште едно, прашање. Да, која е релевантността за NASA Space Competition на уредот? Не имавме тренинг дејта. Релевантността е за тоа што дека тие кои што одат, например, за астрономите, кои што доколку одат во Вселената и ќе им се мери температурата, и ќе имат апликација кои што ќе може да се следи, со така може да биде поврзано и со други системи, например, на НАСА, и сето тоа ќе може да знаат дали инженерите на НАСА им се во добро здравствено да се состојат, да се температурата на телото. Неколку решение. Фала. Ме интересира колку од активност, колку од фичерс, да речем, поврзани со овој проект ги развивте за време на хакатонот. Така, првенствено со тоа дека ќе биде топлометар, знаевме некаде од 20 септември, така некако, а во тоа дека ќе биде, ние знаевме дека ќе биде смарт термометар и дека ќе биде токинг термометар. За во време на хакатонот развивме дека ќе биде дополнително за околината и дека дополнително ќе биде и за астрономите и за сите други оние кои што ќе треба. Не знаевме дека ќе биде се наменски, но дојдовме на хакатонот и почнува да се раѓаат разни идеи, вклопување, програмиравме, правевме и така. Ја прашав два пати, една ќе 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 пак ја се. Добро. Да, фер. Само да сакам да искажам огромно задоволство, значи стварно толку талентирани дечки денес можеме да забележиме кои што имаат пасија во науката, пасија во новите работи, новите трендови. Браво на сите, мислам, дефинитивно. Нема да прашувам многу. Многу технологии искористени, хардверски компоненти, софтверски компоненти, прибирање на податоци, некаква си делумна обработка на податоци, измерената температура ја синтетизирате во говор и така натаму и така натаму. И тоа е супер. И сега прашањето да е следно. Сакаме да го продаваме уредот, ни треба ваков уред. Имате можност да измерите вашата температура со обичен живин термометар, имате можност да го направите со лазерско мерење и го имате овој. Зошто би ни го продали овој? Зошто ни битен нас овој термометар? Живи